Државен испитен центар се бави исклучиво со образовна дејност. Така да, ако Министерот за образование смета дека тоа не е негова работа, нека не се бави со нас, но би било пожелно да нема понатака притисоци во делот кога ние нема да ја работиме работата. За истиот немаше јавна дискусија, никој не знаеме што пишува во тој закон за административни службеници, така да се буквално лажење, манипулирање и ако ова начинот на кој што они мислат дека ги решаваат проблемите, жално е каде живееме. Сметаме дека револтот кој го искажуваат нашите колешки и колеги од Државниот испитен центар е оправдан. Оправдан од причина што во минатото преговараа и со Министерството за образование и со Министерството за финансии, им беше ветувано и не беше исполнето тоа што им беше ветувано. За жал, денеска ги убедуваат да го чекаат новиот закон за административни службеници, кој за жал владата планира да го донесе и да го предложи до парламентот, а доколку парламентот го усвои, тоа ќе значи дека повторно нема да им се зголемат платите во месец март оваа година. И на таков начин сметаме дека манипулацијата и изигрувањето на овие човечки судбини е навистина несериозно од представниците на власта.